Последното коло од плейофот на Првата кошаркарска лига ќе ги реши сите дилеми каков ќе биде распоредот на екипите за доигрувањето во плейофот на Првата кошаркарска лига. Ниту седмото коло на Првата македонска лига, односно од групата 8, не донесе сериозни промени во поглед на позициите на табелата, особено на првите четири екипи кои што водат кон доигрување за место во Суперлигата за следната сезона. Екипата на Соколи во Штип славеше убедлива победа од 120-89 над Водно Санстол, беше уште една потврда за онаа голема фаворитска улога која што имаше екипата на Соколи, што значи дека тимот од Штип го продолжува патот да го трасира кон влез во кошаркарската елита за следната сезона. Тодоровски реализираше дури 27 поени, Блажевски пак имаше 19 кај Водно Санс, Митев беше најдобар, исто така со 27 уфрлени поени. Фаворитот Струмица со убедливи 87-62 го доби Мега Баскет на домашен терен, каде што пак Масевски постигна 19 поени, Пандев имаше 15, кај гостинот Ивановски имаше 18 поени, Бутел се врати на победничките патеки откако на домашен паркет со 98-67 го доби Охрид, а исто така и Борец Баскет се врати на победничките патеки откако на домашен терен го доби Вардар со 82-76. Помеѓу овие четири екипи ќе се бара патникот кој што ќе биде учесник во кошаркарската елита за следната сезона.